Полни болници и рекордна хоспитализирани пациенти на инфективно. Вчера вкупно 487 луѓе се бореа со опасната болест во болнички кревети низ цела Македонија, а ги има и многумина кои не се примени. Два случаја открива Телма, од гледачи кои се јавеа поради проблеми со прием во болница. Првиот случај е по возрастна Скопјанка, која имала прв негативен тест, но била со сите симптоми. Имала висока температура која со денови не се спуштала, главоболки, малаксалост и тешко дишела. Кога близките, со препорака од матичен лекар, ја однеле на Скопска инфективна, не била примена. Туку пациентката со терапија и со нов тест е испратена дома. Вториот тест бил позитивен, но и покрај влошената состојба не е примена на клиника, објасни за Телма нејзина близка роднина која во интерес на пациентот не го открива својот идентитет. По неколку дена со инфузија на приватно и со комплетно влошена слика на белите дробови, оваа постара пациентка со акутен проблем со белите дробови не можела да врзе ни неколку збора без силно кашлање. Дури тогаш е примена на клиника и по неколку дена состојбата и се подобрува. Друг случај е маж на возраст од 40 на години, кој имал влошување по позитивен тест на корона и сакал да биде пример на клиника. Отишол викендот, но не бил примен и сам се враќал дома, па барал помош на приватна клиника. Големиот број на починати, лекарите го објаснуваат со доцниот прием на тешко разболените, па поради тоа прашавме во Министерството за здравство, зошто има вакви случаи кога со тешки симптоми не се примаат пациенти на инфективно. Оттаму велат. За приемите во болниците кои лекуваат пациенти со COVID-19, пациентите кои се прегледани, ако е констатирано дека нема белодробен или лесен белодробен наод, зависно од направените анализи, може да им биде дадена терапија на домашно лекување и да се контролираат редовно, како би се вочило евентуално влошување и потреба од болничко лекување. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, последните 7 дена имало 96 нови хоспитализирани пациенти. Вчера по четврти пат во последните 5 дена е поставен рекорд во бројот на пациенти на болничко лекување. Последната бројка е 487 заболени во болница, а големиот раст почна од празникот 11 октомври, кога имаше 414 болнички пациенти. Се зголемува и бројот на активни случаи, а има примери кога решенијата за самоизолација на позитивни на COVID се испраќаат по пошта, а заразените треба сами да одат со картичка и лично да го подигнат решението. Ваков пример ни раскаже и керка на пациент, кој прво добил позитивен резултат, а потоа и покана да оди во пошта сам по решението за самоизолација.